Македонија никогаш не била поблиску до Европската Унија како што е сега. Има јасен датум за почеток на преговори со Европската Унија и многу работа пред неа, рече австриската амбасадорка Ренате Коблер, која пред Собраниската комисија за европски прашања ги претставуваше приоритетите на австриското претседателство со Европската Унија во наредните 6 месеци. Никогаш не сте биле поблиску до Европската Унија отколку што сте сега. Секако знаеме и чувме дека вашата земја пред себе има многу работа. Бидете уверени дека јасната европска перспектива за регионот на Западниот Балкан и јасната европска патека за вашата земја остануваат врвен приоритет на австриското претседателство. Мотото на австриското претседателство е Европа која штити, а има три приоритети: безбедност и борба против илегална миграција, обезбедување просперитет и конкурентност со фокус на дигитализацијата и стабилност во европското соседство со европска перспектива за Западен Балкан. Вицепремиерот Бујар Османи рече дека Австрија го презема претседателството во најважниот историски момент за европските интеграции, при што земјите од Западен Балкан имаат централно место. Тоа претставува поттик за нас да продолжиме со позитивниот реформски моментум, да продолжиме со политичкиот дијалог и заедно да издвоиме, изодиме патот до почетокот на следната година. Велиме дека со Австрија сме посилни за да ги надминуваме овие предизвици. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Томислав Тунтев истакна дека датумот за почеток на преговори за Македонија е ветер в грб за остварување на посакуваната цел. Уверувам дека на реформите ќе работиме посветено и со добра волја, не само затоа што Европската Унија тоа го бара од нас, како предуслов да станеме рамноправна членка на оваа организација, туку затоа што сме целосно свесни дека тоа е неопходно за развојот и просперитетот на Македонија и во интерес на сите нејзини граѓани. Тунтев упати порака до опозицијата која не беше присутна на комисијата, дека е уверен оти заеднички ќе го сработат она што е неопходно за иднината на Македонија.